Цивил Центар за Слобода и Организацијата за нас се работи од Битола заедно организираат еден настан кој е во рамките на проектот Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани. Тој ќе се одржи во сабота на 5. декември со почеток во 11 часот на площадот Магнолија и во објектот Магаза. Таму ние ќе се обидеме да представиме повеќе информативно-едукативни материјали за граѓанките и граѓаните, за нивните гласачки права и воопшто за изборниот процес. Ќе бидеме на располагање двете организации да објасниме што се нашите ставови, кои се прогресните чекори во процесот за надминување на политичката криза, кои треба да доведат до слободни избори, или барем како што е најавено и договорено. Ќе кажеме она што се нашите согледувања од теренот низ цела Македонија, се разбира и во прекрасната Битола, и воедно ќе емитуваме видео содржини кои не можете да ги видите на телевизиите, барем не на оние кои се најпознати и на национално ниво. Исто така, отвораме можност за граѓанките и граѓаните кои ќе го посетат настанот да учествуваат во фотопетицијата Сите за слободни избори, а се разбира, ќе имаме и отворен микрофон, како и секогаш, и двете организации се отворени кон граѓанките и граѓаните, и таму ќе може тие да го искажат своето мислење, да споделат некое своје искуство или своје мислење за тоа што се случува во земјата и што треба да се направи за да дојдеме до слободни избори. Целта на настанот и она што ќе биде промовирано таму, јас би кажал само за Сдруженијето за нас се работи, препознавајќи работата на Цивил во изминатиот период, дојдовме до оваа идеја да се и ние да се приклучиме кон нови активности на Цивил, сметајќи дека во овие процеси кои што сега се одвиваат во нашата држава, не смее да се стои на страна. Мора да се даде поддршка на она што значи слободни избори за слободни граѓанки и граѓани. Јас само би ги поканил нашите сограѓани да покажат дека се стварно слободни граѓанки и граѓани, да дојдат, да видат она што ќе се презентира на видео бимовите, како што кажа и Џабир, кој што не може да се види на националните телевизии, барем да имат можност да видат со што се соочуваме ние како граѓани.